Денес присуствував на завршната конференција во населеното место Сеќерник, каде што гости ни беа партнери од општина Грмен, Република Бугарија, со кои што имаме соработка за прекогранични проекти и овој проект во населеното место Сеќерник ни е четврти по ред за реализација и денес ставивме точка на овој проект. Со реализација на овој проект, населеното место Сеќерник доби еден реконструиран, можам да кажам, современ објект, мултифункционален, за повеќе намени, меѓутоа најголем бенефит ќе има културно-уметничкото друштво Русалии, кои што егзистираат на овие простори и негуваат ора од Егејскиот дел на Македонија, што е ретко за нашата земја, и нема катче каде да ги обавуваат своите активности. Вредноста на овој објект, градежниот дел изнесуваше околу 193.000 евра. Изведувач на работите беше Џови Компани, додека Република Бугарија, односно општина Грмен, направи еден сличен ваков објект во населеното место Рибново. Тука не застануваме, продолжуваме понатаму, во фаза сме на евалуација на уште два проекти со општина Грмен, се надевам дека и тие ќе ги добиеме.